Невработените лица и работодавачите од денеска може да аплицираат на еден од трите објавени огласи од оперативниот план за активни програми и мерки за вработување и услуги на пазарот на труд за годинава. Станува збор за програмата самовработување, вработување и раст на правни субјекти и практиканство, информира раководителката на Центарот за вработување во Куманово Марија Димитриевска, посочувајќи дека останатите ќе се објавуваат етапно по однапред дефиниран распоред и план. Целта на оперативниот план е создавање на нови работни места, поддршка за креирање на нови работни места и зголемување на вработливост на невработените лица, посебно на младите, долгорочно невработените и корисниците на гарантирана минимална помош. Ги повикувам сите заинтересирани невработени лица, како и работодавачите, да дојдат да аплицираат во секторот за активни мерки во Центарот за вработување. Сега со просторното, значи реновирање на центарот, формиран и посебен сектор каде што сите лица кои што работат на активни мерки се ставени во еден сектор. Исто така, новина која што оваа година ја примине Агенцијата за вработување е тоа што го надгради системот на е-работа со можност за невработените лица и работодавачите да аплицираат електронски преку системот е-работа и понатаму да го следат процесот за учество во активните мерки. Што се однесува за работодавачите? Работодавачите, лицата кои што ќе бидат овластени од страна на работодавачите, треба да имаат профил на ниско ниво, креиран преку услуги.gov.mk, односно една точка на услуги, предходно се најавуваат на една точка на услуги и низок профил на услуги.gov.mk и да достават уредно пополнето и заверено овластување за пристап до е-работа. На тој начин ќе можат да аплицираат во програмите. Значи, самиот систем е направен во кои програми може да се аплицира електронски. Значи, во кои не, ќе има забрана самиот систем. Исто така и невработените лица можат преку системот на е-работа електронски да аплицираат за учество во активните мерки и програми и услуги за вработување, со тоа што за нив е доволно да имаат креирано исто така профил на ниско ниво преку услуги.gov.mk како за физички лица. И на тој начин ќе можат да аплицираат, да следат докаде е реализацијата на нивната пријава за активна мерка. За програмата за самовработување нема да може да се аплицира електронски, затоа што е предвидено и пополнување на прашалник во самиот систем во нашиот систем на работа, каде што се проценуваат предприемачките способности на лицето. Оперативниот план за оваа година изнесува 1,8 милиарди денари или околу 30 милиони евра. Со него ќе бидат опфатени околу 15.000 граѓани со посебен акцент на младите невработени лица до 29 години, долгорочно невработените, како и корисниците на гарантирана минимална помош. Предходните години кумановци најголем интерес покажаа за мерката самовработување, а лани околу 1000 граѓани ги искористиле активните мерки од оперативниот план. Најголем интерес има за мерката самовработување, значи за како подршка за предприемништво, за да можат невработените лица својот проблем на невработеност да го решат преку започнување на свој бизнис. Исто така доста голем интерес имаше и за мерката субвенционирање на плати, чија цел е креирање на нови работни места, вработување и раст на правни субјекти, практиканство, исто така имаше доста голем интерес обуките за дигиталните вештини, значи за напредните IT вештини. Тоа се од мерки од прилика за кои што имаше најголем интерес минатата година. Се надевам дека и оваа година ќе има исто така доста голем интерес за овие мерки. А се надевам и за другите мерки. Во Центарот за вработување Куманово, заклучно со 28. февруари годинава, евидентирани се 13.753 активни баратели на работа. Лани во истиот период, бројката на невработени изнесувала 16.585.